Реформите се необходни затоа што со години нема промени во образовниот систем, со што практично се уназадува нашето образование. Ова било кажано на денешната средба на Министерката за образование и наука Мила Царовска со наставници од сите општини во државата, на која што присуствуваа и представници на Бирото за развој на образованието. Едни од главните теми, кои биле и најбројни меѓу пристигнатите забелешки, се динамиката со која што се спроведуваат реформите, како и обуките кои што им престојат на наставниците. Би требало да се поработи малце повеќе на учебниците, бидејќи сега беше сувопарни на програмите и со тоа што ние како наставници моравме да се придржуваме кон самите учебници. Посредбата Царовска кажа дека наставниците се сршта на образованието и новата реформа се фокусира на нив и на нивниот професионален развој. Наставниците се повеќе од потребни во овој процес и никој нема да изгуби работата и ниту еден предмет нема да биде укинат. Претендничката група на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ пак бара повлекување на концепцијата за образование и итна јавна расправа. Потребна е вистинска јавна расправа овде во Собранието на Република Македонија. Реформите во образованието мора да бидат резултат на изграден национален став, кој што ќе биде создаден од тимови, од реномирани и докажани експерти во областа, а не партиски експеримент. Царовска истакна дека е најавена таква средба во собранието, на која ќе учествуваат сите засегнати страни. До сега нацрт концепцијата за основното образование најде на остри реакции од повеќе институти, но и од сенатот на УКИМ.